Малешнет вести. Со европски пари детската градинка во Беровско Русиново ќе стане енергетски ефикасна градинка. Реконструкцијата на градинката започна денеска, а таа ќе им овозможи на вработените да ги тргнат кофите со вода кои се полнат по секој дожд, бидејќи кровот на градинката, стар скоро четири децении, редовно прокиснува. Како резултат на тоа имаме влага во градинката, а паркетот е доста оштетен на некои места каде што прокиснува. Објектот е веќе 38 година како е изграден, реновирање неколку пати, меѓутоа условите се сега малце позанемарени, бидејќи немавме услови да градиме и да поправаме. Посебно направивме проект за енергетска ефикасност. Проектот Берово го работи во рамките на ИПА програмата за прекогранична соработка во партнерство со општината Гоце Делчев од соседна Бугарија. Двете општини за реконструкција на градинките ќе имаат на располагање 500.000 евра. Самата изолација која ќе биде вградена со поставувањето на новите парни котли, мислам дека ќе го постигнеме тоа што го сакаме, а тоа е да ја реконструираме, реновираме детската градинка, да ги подобриме условите за престој на нашите најсакани. Берово, освен во две села, во сите други има детски градинки. Целта на оваа инвестиција е да се подобрат условите за живот во селските средини за да се сопре иселувањето на младите. Луѓето во селските, во руралните средини, баш преку стопанската гранка, земјоделие и сточарство, остануваат во селата и ние, за да можат тие непречено да си ги обавуваат своите работни обврски во земјоделието и во сточарството, е потребно да им створиме услови, нивните најмали во семејството да можат да бидат згрижени. Во детската градинка во Русиново згрижени се 67 дечиња. Тие и воспитувачките со нетрпение ја очекуваат својата енергетски ефикасна градинка, чија реконструкција треба да заврши до пролетта 2015.